Според општиот колективен договор за приватниот сектор од областта на стопанството, за непрекинато боледување подолго од 6 месеци поради повреда од работа или професионално заболување, согласно колективен договор на ниво на дејност или на ниво на работодавач, се исплатува на доместок во висина на основицата. Основицата за пресметување на надоместокот представува месечната просечна нетоплата по работник во Република Северна Македонија, исплатена во последните 3 месеци.